Карикатурата на бразилскиот уметник Ерико Жунгуеира Арес е победник помеѓу 140-те дела што пристигнаа на 21-то издание на Меѓународниот фестивал на карикатура и афоризам во Струмица. Најдобриот афоризам пак е на Нинус Несторовиќ од Србија. Со прогласувањето на наградите се навестија и карневалските свечености во Струмица. Се потрудивме да покажеме, да ги презентираме плакатите од сите карневали, за да го поврземе овогодишниот карневал, нели, со јубилеј од 30 години Звезда под небото. Ќе се прашате зошто Звезда под небото, а не јубилеј 30 години, бидејќи струмичкиот карневал е вековна традиција и сакаме да го обележиме овој период, но како посебен еден сегмент од вековната традиција. Претседателот на Организациониот одбор вели дека се очекуваат околу 50 карневалски групи и гости од повеќе европски земји. Горди сме на тоа што го направивме, се надеваме дека и на терен ќе покажеме дека тоа не било ништо случајно, дека овогодишните случувања и маски кои што ќе се представат ќе бидат баш во духот на јубилејот и во духот на растежот на струмичкиот карневал. Карневалџиите денеска се координираа со институциите и компаниите покровители околу безбедноста и организацијата на карневалските денови. Трасата на карневалот е иста и иако имаше поинакви предлози, оваа година нема да се менува. Повторно ќе се дефилира низ централните улици до плоштадот Гоце Делчев. Карневалските настани траат една седмица. Главното карневалско дефиле ќе биде во сабота на 29 февруари.